Грција го ратификуваше договорот со Македонија и вратата кон НАТО и Европската унија е отворена. Но експертите предупредуваат, Русија нема да мирува. Политичкиот аналитичар Јанош Бугајски вели, Путин годинава ќе се фокусира на ширење на известност за еднината на Алијансата и Унијата. Еден од адутите ќе му биде предлогот на Рускиот Совет за меѓународни односи за формирање етнички држави на Балканот со предзнак голема. По таа пандорина кутија се голема Албанија, голема Србија и Македонија поделена меѓу нив. Аналитичарите, па дури и дел од оние во Москва, како Андреј Корибко од прорускиот Спутник, велат дека само националистите би поддржале такво сценарио. Абрахам Линкон рекол, не можете сите луѓе да ги лажете сето време. Дали ова важи и за Русија, прочитајте во анализата на Слободна Европа.мк.